Педесетина ученици од подрачното училиште во село Јакимово крајот на првото полугодие го заокружија заслужено во новогодишната еуфорија. Приватната компанија Дади Компани и годинава ја продолжува традицијата со делење пакетчиња за сите членови на оваа образовна установа. Па вака, традиционално веќе од нашите поуспешни компании што се во селото, организираме пакетчиња за сите деца во училиштето. Така да и оваа година, во соработка со компанијата најуспешна од Јакимово, Дади Компани, како спонзор излезе, така да на сите дечиња поделивме по едно новогодишно пакетче. Училиштето има релативно нова градба, но екстериерот бара скромни инвестиции за доуредување. Од местната заедница се прават напори со бизнис заедницата и општината да се преземат неколку зафати. Ово училиште, градбата како градба не е многу стара, меѓутоа има одредени проблеми. Проблемите се наоѓаат во загревањето е на дрвени печки. Планирано е за во иднина да се искомбинира некако со парно греење, да може да се најде некоја инвестиција во соработка со градоначалникот, со централната власт. Инаку, според природниот прираст, село Јакимово, кое е најблиску до градот, бележи квалитетна бројка на дечиња. Така да на последната средба со Груевски, жителите иницираа изградба на градинка и повеќенаменско игралиште.